Нешто што ме инспирираше да ја создадам Етномелодик колекцијата беше враќањето на корените од каде што потекнувам и исто така македонската носија, македонскиот фолклор. Целта која сакав да ја постигнам со Етномелодик колекцијата е да дадам визибилити на нашата традиција, на нашата култура и на нашата историја. Можам да кажам дека модната сцена во Ню Йорк итекако добро ја прифати македонската колекција, бидејќи сватив дека луѓето тука и навистина знаат да ценат нешто што има традиција, нешто што има историја и нешто што е направено со години и каде што се гледа дека има култура позади тоа. Најголемите клучни елементи од македонската традиција кои ги вметнав во оваа колекција се дефинитивно македонската носија, нашите милиња и дефинитивно македонската јамболија. Етномотивите ги адаптирав во оваа колекција на начин на кој го направив во претходната колекција, каде што гледав и суптилно, но и централно да бидат впечатливи во сите дизајни, каде што може да бидат видливи. Материјалите ги набавив всушност минатото лето, каде што со мојата мајка појдовме во старата чаршија, каде што има продавници кои имаат македонски носии од различни региони. Исто така успеав да одам во Битола, каде што имаше продавници кои продаваат текстил со нашите етномотиви. Во оваа колекција исто така искористив некои материјали кои мојата баба ги има создадено, како што е јамболијата. Својот бренд Боџански го започнав после пандемијата, значи негде околу 2020 година. Со дизајнирање и шиење можам да кажам дека се занимавам уште од мали години, средно, каде што немам некоја техничко школо, сум самоук, нешто што научив од мојата мајка, но исто така и мојот дедо беше кројач кој имаше свој салон во аеродром во Скопје. Младите генерации можат дефинитивно да ја зачувуваат оваа традиција, бидејќи нашата култура, нашата историја е толку богата што дури еден мал елемент кој може да се закачи на една обична мајца, еден обичен дукс, може да направи итекако добар впечаток кога би се носело на секојдневната мода во Македонија. Имам огромна желба да ги претставам оваа колекција и овие парчиња во Македонија. Во иднина дефинитивно би сакал да соработувам со македонски брендови, македонски дизајнери, бидејќи имав прилика да запознам некои од нив. Дефинитивно се гледа талентот и би било интересно да се направи некоја колаборација помеѓу мене и